Letoto počne s opekovni temperaturi, vo opštini te od istok od izmereni prosečni 36 stepeni vo senka. Особено жешко беше во Осоговско-Малешевскиот регион каде е прогласена портокалова фаза. Ќе се криеме дома со клима. Да. Што применувате за заштита? Затворени прозори, сиролети. Да. Туширање постојано, лесна храна, зеленчук и овошје. И заштитен фактор против сонцето. Од жешкото како се штитите? Како те така, ви врво и них вулиш. Поради високите температури, потрошувачката на вода во Штип бележи рекорди. Порастувам некаде околу 20 до 30 литри во секунда, така што во овој период просечната потрошувачка изнесува некаде околу 16.000 метри кубни, додека бележиме максимална потрошувачка на вода до 270 литри во секунда во поподневните часови. Сепак и на пеколни температури одмор за некој нема. Па не е баш лесно на жешкото. Не е баш лесно, ама што да правиме, мора да работиме. Од друга страна, дел од општините го прилагодија работното време според температурите. Општина Штип е меѓу четирите општини кои што се прогласени за најкритични во поглед на високите температури и ги следиме сите укажувања од Министерството за здравство. Работата на терен е минимизирана. Вчера имавме навистина екстремно високи температури, што беше и причина градоначалникот да донесе одлука работата да се прекине во 13 часот, максимум до 13:30 часот. Останува и понатаму на градоначалникот да процени доколку температурите продолжат со вакво темпо. Доколку се појави потреба, исто така да биде прекината работата. Инаку првиот ден на летото е најдолгиот ден во годината. Годинава трае 15 часа и 14 минути. Веќе од утре почнува намалувањето на денот.